Нашата телевизија, нашата емисија секогаш со интересни гости и настани. Насекаде каде што сме ни светот, ние знаеме да се сретнеме со наши македонци, кои што достојно и сосема успешно ја презентираат македонската култура. На наше задоволство во еден од најубавите хрватски градови, во прекрасниот Сплит, ние се сретнавме со македонскиот, но слободно може да кажеме и светскиот реномиран кореограф Игор Киров. Пред се добре дојде во ритмот на градот, на наше задоволство. Долго време не сме снимале заедно. Еве како се чувствуваш во Сплит, меѓутоа и секако како дел од нашата емисија? Па, поздрав до сите гледачи на вашата телевизија и драго ми дека мислам дека зборовме од 2017 се неаме. Да, 2017 кога бевме со Хајнка Сплит на гостување во Битола. Така да тоа беше нашето последно доми. Јас сум добро, фала. Еве. И одлично изгледаш. Фала на комплиментот. Добро сум, се трудам да изгледам добро. Секогаш сум добро кога сум во мој втор дом, како што е Сплит. Да се опуштам, да се релаксирам. Моментално не сум пословно, него сум приватно. Така да е, кога си приватни, кога немаш одговорности према театарот, према работата, секогаш убаво да си биде дома. Так. Инаку, драги наши гледачи, ние не се договаравме пред интервјуто, без оглед на тоа што јас нели имам потекло од Хрватска, од Сплит, Игор да каже дека во Сплит се чувствува како да му е втор дом, меѓутоа, с оглед на тоа што долго време живе, уствари, тој тука и долго време работеше, сосема е логично Сплит да го чувствува така и верувам дека сите кои што еднаш барем го посетиле овој град се чувствуваат прекрасно тука. Еве што Сплит значи за Игор. Да, што би рекла Тереза, нема Сплита до Сплита. Исто не се договарам. Во мене би види, после моето довагање од Германија, значи од 2015, кога станав и директор на Хрватскиот народен театар или на балетот на ХНК Сплит, мене ми се осеќав како да сум на некој начин дома. Некако Далмација е многу тесно поврзана со нашиот менталитет, со македонскиот, и секогаш што сеќам баш кога дома. Некако таа транзиција од Германија до Македонија, некако Хрватска им беше една многу добра база, така да останав и ден денес да сум тука. Многу добар избор. Во секој случај, нашите гледачи се сеќаваат на доста успешни проекти, не само во Македонија, нели како што споменав, на секаде низ светот. Со Игор зборувавме неколку пати овие денови, доста интересни проекти, драги наши гледачи, морам да признам. Дел ќе откриеме, дел ќе оставиме за понатаму, кога ќе дојде време нели да се откријат сите информации. Со оние спличани со кои што јас зборував деновива, секако се поврзани со светот на културата, балетот, ХНК. Сите зборуваат, леле Игор, тој навистина го препороди сплитскиот балет. Колку тоа ти значи тебе? Па ми значи, да бидем искрен, ми значи затоа што беше моето прво големо искуство да се фатам во тој начин на функционирање, да бидеш уметнички директор на балетот, кој што е сепак национален балет. Успеав, како што и самата публика кажа, и критиките, и луѓето кој што го гледа мојот начин на работа, дека го на некој начин превродив тој балет, затоа што донесов некоја нова енергија, некоја нова сила, некој нови видување, нова визија, сето тоа што можеби на Запад се работеше, а можеби тоа исто и требаше на Хрватска, затоа што во тој момент, година пред мене и година после мене, кој директори беа назначени и директорот во Загреб, и директорката во Риека, сите ние тројца работевме заедно во Германија, мислам, не во иста компанија, него под исти систем, и можеби на некој начин од страна на Министерство за култура и од градот тука, и од интендантот, кој што го препознал тоа, сватија дека можеби таа западна сила и западен начин на размислување е добродојден за да се направат некои реформи, да се донесе нешто ново, каде што, нели, како што знаеме, системот беше малку застарен, не функционираше како што треба, затоа што се уште се водеа корење од она старото, што беше претходно. Но ете, за 5 години, колку што бев директор во ХНК во Сплит, успеав сите мои идеи, сите мои визии, да ги, за тој краток период од еден мандат, да ги
остварам. Така да и ден денес кога ќе ме сретнат луѓе, кога ќе ме видат луѓе, а ги памтат представите со кои што ајде на некој начин, на кој што беа направени за нашиот балет, со кој што ние гостувавме, со кој што не само во Сплит, него и регионално, па можам да кажам и во Европа, ние бевме се стабилиравме како една компанија која што има квалитет и знае во кој праве се движи. Така да, ете, се видовме на затварањето на Сплитско лето, до мене дојдо луѓе и ден денес кога ќе појдам из град сите јао директоре, кад нам се враќаш. Така да, ќе биде еден ден и тоа, но еве за сега ми е драго дека секако сум си тука, кога имам слободно време, тука живеам, кога не сум на некоја, во некој друг театар или кога не сум во Македонија, така да ми е супер. Така и во секој случај нема спас од битолчанки, тоа го зборувавме. Да. Се сретнавме нели тука и со Каролина и со мене. Да. Секако во најубавиот град, повторно ние ќе споменеме. Каков предизвик беше Хаенка за тебе со оглед на сите европски сцени? Нели спомена беше и во Германија, па потоа дојде во Хаенка. Беше ли голем предизвик, беше ли тешко, имаше или од друга страна можеби позитивен предизвик? Па да, види, секако беше предизвик. За мене беше нешто ново да работиш со компанија каде што има 60 играчи. И на некој начин може би да е предходно да нема правено кореографија тука, да не го знае системот, може би не може да ја прифатам таа улога, но секако пред да станам директор бе годину дена, дојдот годину дена порано, каде што правив кореографија 5 до 12, дали познатата нивна наша, моја представа со која што ја оставив хрватската публика, и кога ми беше понудено, реков, окей, let's try and see what comes out. Така да се пушти во тие води и мислам дека предизвикот беше огромен, но секако кога имаш визија, кога имаш желба, кога имаш разбирање, кога знаеш што сакаш од играчите, кога знаеш како ја поставуваш сезоната, што и треба на публиката, а во исто време кој е предизвик за играчите, мислам дека тие сите компоненти се скоцка заедно и плюс, нели, во секој поглед имав ја сите мои конекции на запад, а така да со сето наше сите кореографи кои што ваѓаат таму, играчите кои што ваѓаат таму, така да некако се потрудив Европата ја донесам во Сплит. Така, и во секој случај тоа успешно го направи со оглед на реакциите, нели на публиката, пред се знам дека од искуство дека секогаш се бараше карта повеќе за представите, истите беа распродадени каде да гостува, нели споменавме 5 до 12, Дервишот и смртта и многу други. Еве знаеме во битва колку беше се распродадено. Еве да збориме за Македонија, така замислите како е тука. Така да луѓето го препознаа квалитетот. И тој квалитет беше награден со вака еден процентуално ќе кажам, значи пред моето доаѓање се има околу 31 представа годишно, 29 до 31 варираше бројот. Самото моето доаѓање до моето последна сезона ние само балетски представи без обслужувањето на балетот во операта имаше 55 балетски представи со три премиери годишно, со тоа што имавме доста гостувања, гала вечери, каде што Сплитскиот балет беше представен од Кореја преку Рига до Минкен, Виена, регионално да не зборувам. Така да некако луѓето го со година година луѓето го препознава квалитетот на Сплитскиот балет, кој морам да кажам за жал сега не затоа што ја не сум тука, кој за жал сега веќе го нема. Так, се надеваме дека и тоа ќе се промени, може би Игор ако прифати повторно да се врати тука, но секако ќе зборуваме и за тоа. Во секој случај, нели кажуваш дека го донесе онај западен систем на работа во балетот, но сепак ги задржуваш оние историски теми кои што треба да се раскажат на еден може би модерен начин. Зошто е тоа потребно? Па затоа што новите генерации се... Нормално, театарот како театар е тука да ја едуцира првенствено публиката, да ја забавува публиката, да го подигне културното ниво и начин развивање на публиката на една друга разина, така да секако не можеме да избегнеме од темата како што Дервишот и смртта, затоа што тоа е една вечна тема која што ние сме училе, нашите генерации учили, но тие нови генерации сега не учат повеќе. А убаво е нешто што постоело, да се одржи, да се даде едно ново видување, едно ново руво на тоа како ние денеска го размислуваме, на кој начин денеска би го направиле тоа.
сепак не можевме да избегаме од типичната класика, кој што мора да постане репертуарот на национална компанија, така да репертуарот варираше од нешто што е класично, како што нешто од класиката, каде што беа задолжително ставени класичен репертуар и сите модерни представи кои што за мене представуваа предизвик како кореограф кој што работеше со публиката и се разбира гостите кореографи кои доаѓаат да тоа го видат на еден свој начин. Оно што сега го работиш, мислам, ние имаме доста теми за зборување, аз мислам дека 5 емисии нема да ни стигнат, но ќе се концентрираме на оно што е најзначајно во моментот, доколку успееме. Оно што во моментот е актуелно е нели оно што го поставуваш во Белград, и тоа исто така една доста позната историска тема, поврзана со српската историја. Па да, премиерата на Банови Страхиња излезе на 13 јуни, една национална тема за нив, кој што е тесно поврзано со Косово и кој што мислам дека во право време беше поставена кај нив, иако се договаравме веќе скоро 2 години околу представата. Некако после Дервишата смрта Банови Страхиња тематски како епоха се поврза, мислам дека начинот на размислување кога поставуваш такви теми ми е близок и мислам дека тоа е нешто што ме инспирира, затоа што не многу кореографи се нафаќаат во денешно време да. Такви луѓето се нафаќаат да ги прават Хамлет, Роми и Јулија, не знам, Мадам Бовари и така натаму, но јас секако некако ми е инспирација нашето поднемје. Ние како македонци секогаш глуме тој ритм во нас, тај етномелос, начин на кој што ние ги следуваме работите, многу луѓе прошли низ нас, многу култури останали из нас, така да мислам дека ми е многу поблиско да го направам Банови Страхиња или Дервишите смрта, отколку да се фатам за Мадам Бовари. Апсолутно, но и тоа е предизвик, нели, да се раскаже во секој случај. Роме и Јулија, сите го знаеме тоа дело, меѓутоа убаво е да се запознаеме со она што е наше историско и тоа, нели, да се продолжи, да се пренесе на еден доста поинаков начин. Како го прифати публиката таму? Таму мислам дека гледам, беа ставени 4 представи, после премиерата и уште 3 представи беа распродадени, сите се траеше карта повеќе и се трудевме на кој начин како на таа публика што беа бара представата да ја дадем уште една представа, а веќе репертуарот беше скоцкан, ти не можеш да откажеш представа за да ставиш представа, така да решивме генерално да проба да ја пуштиме во продажба и за склопот на 10, скоро 10 дена се одигра 5 представи кои што беа распродадени. Критиката, луѓето, публиката беше воодушевено тоа како една национална тема, еден национален јунак, една вечна тема која што е била, е и ќе биде у генерациите што доаѓаат или за времето што доаѓа пред нас, популярна и каде што луѓето може да се препознаат во неа. Така, има една убава порака која што ја прочитав неодамна во едно интервју која што го даде за еден српски медиум, колку е тешко денес да се биде јунак во однос на нели љубовта. Колку е тешко? Па е тешко затоа што ствар што е што значи јунаштвото сега. Јунаштвото од пред еден век е едно. Начинот на кој што луѓето размислувале тогаш и што било за нив, јунаштво е едно, а сега е друго. Така да се зависи тоа од наш како генерациите се менја, така вредноста се менува од она што било некогаш, може би, многу поверна за разлика од сега. Така, но може би ќе ги инспирирам и помладите нели генерации некако да го вратат тој дел и онака да бидат инспиративни, може би за следните генерации. Сега ќе се навратам нели на во Македонија, поврзана со една тема со нашата историја, со македонска крвава свадба. Па да, како што нели реков најавив, после Дервишите смрта која е југословенска историја или босанска, Банови Страхиња која е српска, мислам дека е ред и време да се зафатам за нешто што е наше македонско, тако што ние сме горди, понусни тоа што постои. Така да, да, една од идеите за кои што размислувам или моја инспирација за иднината која што дое за оно што е пред мене, доколку се створат услови, начин размислувам, доколку од страна на Министерството за култура и националното установа кај нас во Македонија има желба и интерес да за 35 години независност од нашата земја,
да го поставам и тоа дело кај нас, затоа што кога ќе се навртиш во последните 30 години, де факто ние на балетската сцена немаме нешто што е од национален карактер, нешто што е национална тема. Така да мислам дека е време, а јас, еве, како расте со останатите представи, сум самиот со себе спремен да се запатам за уште еден изазов, предизвик, да кога ќе се створат услови, желба и простор за таа представа, да си ја поставам во Македонија. Така, и едва го чекаме тоа и се надевам секако дека ќе има гостување и во Битола, затоа што битолската публика едва и чека прекрасни културни проекти. Па да, мислам дека доколку се стигне до тај момент да се постои представата, таа преста треба да ја обиколи Македонија и да како што сеа планираат во Србија да прават Банови страхиња, да биде не само во Белград, него и да се иде во сите други простори каде што се имаат адекватни услови и да луѓето го гледат тоа, го видат тоа, на некој начин се едуцират нарочито по младата генерација и по старите кои што веќе го знаат и филмот и книгата, да видат како тоа е од едно денешно видување. Така, еве, јас позитивно се ежам, затоа што знам дека тоа ќе изгледа совршено на сцена. Кога Игор нешто ќе постави, тогаш тоа дефинитивно постигнува успех. Но тука не се само овие проекти, значи тука имаме и други. Доколку еве можеме накратко да ги споменеме, тука и Германија и Русија. Па да, еве, што малку ми трае одморот во Сплит. Здравје Боже, од 1 октомври почнувам со мојата нова премиера во Германија. Единствениот балет кој што Бетовен го има напишен, тоа е Прометеус. Премиерата е закажена за 31 јануар. Измеѓу ќе бидам in and out од Лјубљана, каде што сум како визитинг професор на Академијата за модерни танци во Лјубљана. Така да од октомври до јануар сум таму. Февруар, здраве Боже, како секоја година, секогаш ми е резервирана за Средното балетско училиште во Скопје, каде што одржувам двенеделен семинар, а во март пак се враќам во Лјубљана и здравје Боже од април, доколку сите коцки се сложат, доколку биде секој што треба, во театарот Станиславски во Москва. Планираме, сме во преговори да се постави представата Ревизор од Гоголь. Една представа каде што ќе биде инволвирана и драмата и балетот. Значи, нема да биде типична балетна представа, него со режисерот се планира да се постави представата како драмско балетен спектакл. Доколку сите коцки се сложат, доколку ние го започнеме преговорите, тамо негде беше во јуни месец, па поради одморите и така натаму се договоривме да нашите преговори продолжат и дале. Мислам продолжат од септември, кога ќе се вратиме сите, кога они ќе се вратат на работа и да видиме, да ја најдеме таа некоја златна средина. Идејата е прекрасна, музиката е прекрасна, идејата е прекрасна, така да јас сум секогаш отворен после, нели, веќе знаеме ситуацијата која е после во Русија, но јас во изминатите две години веќе лани брев во Болшој, а претходната година бев во Сан Петерсбург, така да мислам дека што се тоа тиче нема да има проблеми околу тоа, но да видиме како сето тоа ќе се развива, доколку, нели, тоа биде добро, се е тоа окей. Доколку не, имаме опција со Balkan Dance проектот, кој што добивме од Creative Europe една солидна сума на пари за да се поврземе со регионално неколку театри, како што е Сависки ратен театар, Загребачки плести ансамбл, Институтот за уметнички игри во Белград, проект за две години кој што треба да го стартуваме веќе во 25-та, релација 25-27, така да дали Balkan Dance ќе се потурне за од септември или од април, се зависи од како ќе преговорите со Русија, но секако, како што реков, до крајот на наредна сезона, One or Another Way, сезоната е букирана и имам предизвик кој што ми е доста, за кој што доста гледам, како што е, I'm looking forward to that.
Така, тоа се доста големи предизвици, морам да признам, не е само еден голем број, тоа се... тешки теми, има, го има Прометеус и го имаме Ревизор, така да нешто што не е абстракција, него нешто што дословно траже драматушки една добра разработка на целиот материјал, како што беше разработката што е праве со Банович Страхиња, нешто што е епохално, нешто што е вредно да се направи и let's see what comes out. I know that everything will be okay. Уште едно прашање секако за крај, како гледаш денес на македонската балетска сцена со оглед на тоа што и долги години секако си и надвор од Македонија работиш на светските сцени? Македонската танцова сцена, па дали ние воопшто имаме танцова сцена? Тоа е првото прашање. Ако мене лично ме питаш, ја би рекол не, ние немаме танцова сцена. За жал, македонска танцова сцена за мене не постои. А тоа што нели МОБ го прави како репертуар каде што се скртуваат и даваат, каде што се идеме некои правци кои што според мене ајде како национална куќа треба да ги да го прави. А од друга страна освен тоа друго нешто нема. Се даваат пари на некои проекти кои што никош не заживуваат. Проект, например, ние немаме независна танцова сцена во Македонија, како што е во Белград, како што е во Загреб, е спомнен Загребачки песни ансамбл, Битев театарот во Белград, како се вика, Енкнап во Лјубљана, во Шпански борци. Ни во Македонија тоа не постои. Еден куп деца ни завршија и работат тотално нешто друго. Значи, се додека не се свестиме дека нешто што го едуцираме, ние мораме да најдеме начин како да го задржиме таму. Значи, еден куп деца излегува и живеат и работат дворат надвор од Македонија. Така да македонска танцова сцена, да. Немам ништо по-конкретно, освен тоа да кажам дека реформи во културата се потребни, реформи во танцот се потребни, но прво мора да го реформираш целиот закон, целата култура, за да ти од тие реформи знаеш јасно одредиш цели во кој правец ќе го движиш, ќе ја движиш таа танцова сцена, да се постави особа која што ќе биде совет и која што ќе советува кои се идеи, планови, визии, како на кој начин треба да се сформира комисија која што би дала идеи како би требало да иде, дали, зашто не имаме, например, еве и тај еден танцов фестивал што го имавме, финансиски се спушти надоле на регионално нешто ниско, да нема порно, се инвестираше повеќе во сето тоа. На фестивалите како што Охридско лето не се носи танцова сцена, не се, значи и фестивалот сам по себе треба да се реформира, да се ајде како што е Дубровечка летни, како што е Списко лето, каде што постават танцови продукции, танцови представи, да се направи, да луѓето се повеќе доцира, да се разнесе или да се направи визија од министерство како ќе се доцира публиката во внатрешноста на Македонија. Значи, не е само Скопје или некој представи во Битола, што ќе дојде, тоа е тоа. Значи, и чат пат се дојде во Велес, каде Струмица, каде Гевгелија, каде Делчево Пекчево, каде се гостива и Тетово. Така да постојат. Стварите тоа што кај Македонија имаме толку многу театри, домови на култура или пионерски домови, сцени, каде што стот не искористиме. Не искористиме стот тие сцени, место да се направи нешто, да се поттикне, да се едуцира таа наша публика, али тоа е сепак визија која што треба да дојде страна на Министерството за култура и сега туризам, како што се го нарекуваат, така да доколку визијата не доаѓа од страна на Министерство, не е нормално, имаме еден куп проблеми кои што во самата земја постојат. Е сега, да, дали ќе размислуваш да здравство да го реформираш, економски да се подигне или китешна култура. Но не де Боже утре да се деси нешто, ние прво што сакаме и што знаеме е со нашата култура да бидем поносни на сето тоа. Така да културата мора да се подигне едно поголемо ниво затоа што некој луѓе психички се расстроени на еден друг начин гледаат целата ствар отколку ако ти прашаш дали би отешол на концерт на Цеца или на театарска представа, нормално дека да, поголем број од големиот од популацијата во Македонија би отишла на што е ок, тоа е легитимно право, но да не забравиме дека ние не мораме таа млада генерација културно да ја надградиме, затоа што и сами знаеме дека децата повеќе не читаат книги. Така да, ајде, Министерството за култура, се надам дека е новата постава во Министерството за култура, ќе има разбирање и ќе има желба да може би тој закон за култура го конечно реформира, да се одвои танцот или балетот или плесната сцена од операта, да не е музичко-сценска, него да се знае што е драма, што е опера, што е балет, во кој правец треба да...
Али јас бев, еве, додека бев директор, се трудевме 5 години, го правевме тој нов закон и тајни тие нови реформи, да сега конечно веќе се гледа бенефициите од тоа што ние 5 години, што не ми иде преку ног, и тоа може би ова влада не може да го заврши, но сепак треба едно време за да се реформира таа култура, кај настој закон за култура, да се знае кој на каде му е местото. Исто во тие годишни конкурси што ги објавуваат, се даваат еден куп пари на танцови студија, кошо за мене е дори смешно да размислам, значи, но 20-30, па не 20-30 евра едат комплетно за да го мава македонското знаме на некој си Јагодина Open, на паркету, некој си дворани спортски. Чекај малку, тоа е рекреативно. Не можеш ти, тоа е на аматерска база. Ти не можеш, да, ти танцови студија ако ангажираат хорограф да ги прави представа, тој уред, али да умаш македонското знаме добиваат по 10.000, по 15.000 евра и дават за шо? Така, да го... оние проекти кои што навистина заслужува се ставени во позадина. Да, танцово студио взима пари од деца, танцово студио родителите плаќаат анкотација, танцово студио родителите плаќаат да ги носат некаде. Зашто од кога министерство, и то постои со години веќе, Министерство за култура дава пари на аматерски дружини да го маат македонското знаме на некои си надпреварчиња кои што сами си ги ставаат како World Champion, European Champion, мадај. Мислам, тоа треба новиот министер да го, ако прави реформи, тоа да се тргне, да се знае дека не, тоа е шоу бизнес. Шоу бизнес се тражат спонзори, а не од Министерството за култура, да мислам, кој е сврката да се дават пари на танцови студија, кои взимат пари од родители, кои взимат пари од членарина и уште тражат пари од Министерство. У Министерството за култура да подржува уметност, а не шоу бизнес. Точно. Ова беше многу убаво кажано, драги наши гледачи. Јас мислам дека ви откривме неколку детали, разговаравме за доста интересни теми. Секако ние ќе уживаме и понатаму во прекрасниот Сплит. Ние тука ќе се одјавиме. Киров, благодарам за прекрасниот разговор, како и секогаш, наше задоволството секогаш кога се гости на Тера телевизија. Од друга страна, Тера е тука секогаш да ги поддржи нашите уметници кои што ни се гордост кога не представуваат ни светот. Благодарам. Благодарам на поканата и се надевам дека ќе се изведме во Битола наскоро со некоја моја представа или со некоја друга танцова представа каде што публиката ќе може да уживува. Се надевам, јас благодарам. Поздрав.